studijski programi koji što se akreditirani na nivou na zemljodelski fakulteti. Imamo akreditirano studijski programi vo 3 nastavni centri, vo Štip, Strumice i Kavadarci. Атрактивни студентски програми за местото од каде што доаѓаат студентите. Во Штип имаме неколку студентски програми за новата академска година 2023-2024, и тоа се фитомедицина или заштита на растенијата, поледелство, квалитет и безбедност на храна, и две студентски програми за кои се уште очекуваме акредитација, тоа се растителна биотехнологија и биологија. По наставен центар Струмица има студентска програма акредитирана градинарство и растителна биотехнологија за која што чекаме акредитација, и наставен центар Кавадарци, исто така Лозаро-Винарски крај, која што имаме доста атрактивна студентска програма лозарство и винарство. Оно што сакаме како факултет да го потенцираме, на кое што интензивно работиме во изминатиот период, е соработката со институциите, соработката на ниво на фирми, компании, кои што се идните работодавци на нашите дипломирани инженери агрономи. Меѓутоа, не само на дипломираните инженери, туку и на студентите во погорните години, во трета и во четврта, кои што покрај тоа што даваме акцент на практичната задолжителна летна пракса, особено голем интерес има и за практичните денови кои што ги имплементираме во текот на студиите, за еднодневни посети на различни компании од една страна, од друга страна за изведување на практична настава во текот на неделата, додека имаат и часови предавање и да изведуваат пракса во компаниите кои што може да бидат нивните идни, каде што може да го најдат своето идно вработување. Министерство за земјоделие, шумарство и водостопанство доделува месечна стипендија од 18.000 денари. Универзитетот Гоце Делчев од Штип веќе подолго време ги препознава квалитетот на новозапишаните и сите оние кои што ќе се пријават по конкурс студенти, така што им дава ослободување од партиципација во првата година на студии. Изборот на универзитет секогаш го оставаме на младите. Ние сме сигурни дека ќе изберат мудро, дека ќе делуваат храбро и дека всушност на крајот ќе дојдат и ќе се уверат во сето она за кое што долгогодишно работиме.